Значи, утрово меѓу 6 и 7 часот бевме на граничниот премин Деве Баир, од Република Македонија да влеземе во Република Бугарија, односно ние одиме во Пиринска Македонија на соборот на Јане Сандански во Мелник, но за жал не ни е дозволен влез, како што ми рекоа во протокол, ми дадоа и документи, дека сум загрозување за безбедноста на Република Бугарија, дека не ми се дозволува да влезам. Јас сум професор доктор Тихомир Стојановски, предавам на Факултетот за драмски уметности и одам како културен гостин на тој собор. Значи, во рамките на Европскиот сојуз, нели, зборувавме за Европа без граници, да можам да појдам кај моите Македонци, да бидам дел од таа прослава, нели, како да речеме, дали некаде на друго место во светот се забранува култура. Тоа што единствено можам да го кажам дека не може веќе Македонија да попушта, да не дозволува Македонците да ги имаат своите човекови права и ние да бидеме понижувани, Македонците да бидат понижувани во тој Европски сојуз кој бара од нас да се откажеме од самите себе. На крајот ги благословив граничната полиција, им реков: „Јас му припаѓам на Господ Исус Христос, Господ Исус Христос да ви намножи.“ Тие се подисплашија малку, ама ние ништо не знаеме. Јас реков: „Јас ве благословувам.“ Ете така стојат состојбите, Македонци мои.